Мобилниот сервис за домашна посета во Кочани им овозможува поддршка на старите, изнемоштените и на лицата со посебни потреби во периодот на превенција од болеста ковид-19. По иницијатива на градоначалникот на општина Кочани, Николчо Илиев, тимот составен од четири медицински сестри и тројца социјални работници, кои близу две години работи на домашна посета, ќе им помага на лицата кои не се во можност сами да се снабдуваат со лекови и прехрамбени продукти. За таа цел треба да се обратат на телефонските броеви на екипата од мобилниот сервис за домашна посета и да известат кои се лековите и производите што им се потребни и да очекуваат да бидат услужени. Граѓаните сами ќе си ги покријат трошоците за потребните производи. Кон овој тим ќе се придружат и ангажираните за помош на стари лица од активниот проект во општина Кочани од програмата за општинско корисна работа. Мобилниот сервис за домашна посета, кој што се реализира како проект на Министерството за здравство, Министерството за труд и социјална политика и на UNDP, досега има посетено повеќе од 2000 пациенти во општините Кочани, Зрновци, Чешиново, Облешево. Според најавите на градоначалникот Илиев, од утре, како засилување на поддршката во превенција против коронавирусот, ќе бидат ставени на располагање и возила на општина Кочани.